И здраво претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници и добредовте во денешното видео каде што денеска снимаме, седнам вака пред камера и разговараме. Сакам за некои теми да збориме што ја не знам си претпоставам или вие претпоставувате или сте напишале негде во коментар, ама ја не сум прочитал. Дара сакаш да ти му видео? Сакам да видим овој видео. Сега сигурно се прашувате зашто станав пејач, не пејач. Не. Зашто ја одбрав таа песна, односно мамата да учеше. Многу ми се свиѓаше таа песна, мислам дека треба да биде изработена. Мислев дека што ми сум заборил пред камера. Многу ми се допаѓаше таа песна и сакав да направам преработка на некоја песна, се двоумев помеѓу таа една друга, не ќе да кажам пошто може уиднина ќе ја направам. Така имаше некоја душа песната. Многу ја сакав и ете сака и успеа да направам и испадна баш како што сакав и спотот и песната и се надам дека ви се допадна. Знам дека имаше и негодување околу тоа, телме зашто правиш народно, зашто не правиш рап. Треба да се навикнете на тоа, а доколку не можете да се навикнете или не можете да ме прифатите со таков стил на музика, слободно може да unsubscribe-нете. Навистина ви го кажам, пошто јас сакам тоа да го правам. А знаете дека уште од кога го започнав овој канал, мотото ми е правете се што ви исполнува. Така да мене ова ми исполнува и ова сакам да го правам. И ќе продолжам да го правам. Што сакав друго што ме мачеше и затоа и седнав пред камера. Почнав се да ставам песни на мојот канал и така натаму. Нема да престанам со YouTube, немој да се грижите околу тоа. Не сум јас како некои ютубери кои што така се излигавија, јас гледај сега сум пејач или не знам артист, нешто не е битно и се бавам со музика и веќе готово. Значи, YouTube-от не ми интересира, па правење на други канали, нема везе. Така да си продолжуваме како што правивме и порано, ама можеби не во исто темпо, пошто се имам повеќе обврски, тоа е многу нормално. Обидам моментално се да постигнам, но некако не ми оди, така да не знам како ќе бидам со YouTube-от, ќе гледам барем еднаш неделно да вадам видео, со паркур се враќаме, значи тоа нема сомнеш. Сега забушавам малку на тренинзи, ама пак гледам да стигам на секој тренинг. Јас не ве заборавив, иако сега да стремиме кон настапи глупости, сепак јас не сум ве заборавил и секогаш тука ќе питам за вас. И не знам што веќе да кажам, се што ќе кажам наредно ќе биде клише. Се надам дека ви се допадна тоа како го отпеав, немаш никакви посебни ефекти, ставале на глас. Аз сега сакав да позборуваме за спотот како се снимаше, што како се надам дека повеќето од вас ги интереси. Спотот беше премногу, значи премногу бев изморен, премногу снимавме, скоро цел ден снимавме од Сабајле. Тие сцени што ги гледавте во дело, во Сакока што бев така пицнат. Тоа беше во центар, каде што најпрво не ни дала да влеземе таму со коло, така што сите работи ги влечкавме до центарот. И таму успеавме да снимиме неколку кадри, не снимивме премногу, ама спотот изгледаше баш јас како што сакам. Значи на Аце му кажав, значи вака ќе снимаш, вака сакам да биде, и он као окей, тоа нема проблем. После тоа бевме, се качевме горе во селото каде што снимавме со комицка облека и сето тоа. Значи приказната на песната беше таму. Значи селото се викаше Добридол, сите што се таму голем поздрав и навистина преубаво си поминав. Значи не знам како да ви опишам, да облечете таа облека, таа комицка облека е нешто, некое сосема друго чувство. Сега може зашто имаше повеќето коментари, гледај како си се облекол, нешто, мислам повеќето коментари, некои од коментарите хейтери што се. Пише како гледај како си се облекол, не знам што, ама не знаете какво е чувството. Ако си македонец, ако се чувствуваш како македонец, ќе сватиш колку е моќно тоа чувство. Успеавме да снимиме голема благодарност до луѓето што ни дозволија да снимаме во куќата, кај што го гледате тој убав чардак каде што се симнам, тоа е луѓето, каде што ни дозволија да снимаме и навистина уште една благодарност до нив. Потоа голема благодарност до овчарите кои што на снег успеа цело трло да го извадат надвор. се враќаа овците, значи имавме проблем, не можевме да снимиме овците, ни се враќаа брат назад.
И онака како се враќаат, Аце онака трча со камерата, јас тука до овчарот нешто пробуваме да снимаме, брат, ама не ни оди како да ти јас. И затоа беа тука најлошите сцени, според мене најлошите сцени, мене не ми се допадна нешто премногу. И после беше најтешкиот дел кога се качевме горе у планини, кога требаше да идам по тоа стрмното, онака јас по опинци, тие се лизгаат. Снег имаше уште, значи не беше стопен снегот, се качував нагоре, значи ми се полнат онака, брат, опинците, брат, ладно, значи не знам, сум измрзнал тој ден, буквално сум измрзнал. Ама нема везе, битно се заврши како што треба. Голема благодарност до аранжманот кој што го направи Васил Ангелов, ке имате линк од неговиот канал кај што прави кавери од Тоше. За тие што слушаат таква музика, значи слободно одете и слушате го, дечкото е закон. И навистина мене ми се допадна песната беше направена за моја душа, иако на некој не им се допадна, бидејќи таа беше подзаборавена песна, дури никој не ја знаеше, дури сите мислат дека моја е таа песна, уствари таа е преработка. И тоа било тоа, дечки, за видео, се надам дека се допадна, се надам дека ви расестив некои работи. Така да бидете ми живи и здрави и се гледаме во некој народно видео, тогаш поздрав.